издание. Судска наредба дека на одредени делови на аеродромот во Хонг Конг веќе не може да се протестира. Како користењето на речник кој потикнува расна поделба ќе се одрази на американските председателски избори. Во ова издание и за реакциите поради риториката на премиерот Зоран Заев. Останете со нас. Добро вечер. Ова е News Flash на Гласот на Америка. Јас сум Анита Шијакова. Со наредба на судија на аеродромот во Хонг Конг се лимитираат антивладините протести, кои го блокира аеродромот два дена поред. Судската наредба ја ограничува демонстрациите на одредени делови на аеродромот, а речиси сите предходно стопирани летови продолжуваат од денес со само неколку одложувања. Судската одлука уследи повчерашните блокирања на ходниците на аеродромот со колички за пренос на куферите, додека полицијата искористи спреј за одбрана со цел да ја разбие толпата демонстранти. Канцеларијата на Трговскиот американски представник рече дека царините за лаптопи и компјутерски монитори, телефони, видеоигри, некои играчки и облека ќе бидат одложени до 15 декември во корист на американските потрошувачи за време на празничната сезона. Главниот правобранител на САД, Вилјам Бар, го прераспореди управникот на федералниот затвор, каде што неодамна се самоуби финансиерот Джефри Епстен. 66-годишниот Епстен се соочуваше со судење за федерални обвиненија поради сексуална злоупотреба и подведување на малолетнички. Невладините и новинарските организации реагираа по вчерашната изјава на премиерот Зоран Заев и за партиските реакции од извештајот на Владимир Мирчевски. Нема да дозволам. Неколку криминалци, еден суетен новинар и да ме извини ЛГБТ заедниците, еден педар, да е син на тоа влада од вас. Не. Со реакции се јавија и невладините и новинарските организации. Новинарскиот синдикат му порача на премиерот да внимава што зборува. Ја осудувам изјавата на премиерот во која тој покажува голема доза на нетрпеливост кон неименуван новинар, нарекувајќи го суетен, напишаот синдикатот. Во суетниот новинар за кој зборува Заев се препозна Бранко Геровски, кој на социјалните мрежи напиша дека не очекувал вакво нешто од премиерот. Ваква оркестрирана харанга, вакви страшни и неосновани клевети, се прашувам дали ноќеска треба да очекувам партиска војска да ми тропне на врата или нешто уште пострашно да се случи, вели Геровски. Го повикуваме премиерот веднаш да се извини на новинарите, а пред се на колегата Бранко Геровски, доколку оваа негова изјава беше упатена кон него, и во иднина да се воздржи од вакво дискредитирање на новинарите, стои во реакцијата на ЗНМ. Во одбрана на Заев застана неговата партија. Каде што некој новинар вели дека имал докази, и при тоа истите докази не ги пријавил во обвинителството, туку наместо да ги пријави, за лична корист сакајки да привлече внимание спрема себе, злоупотребувал луѓе, објавувајќи некакви колумни. Веројатно во таа смисла беше искажана и зборот суетен новинар. За употребата на зборот педар се јави и агенцијата за медиуми, која смета дека премиерот, наместо да покаже највисоко ниво на почитување на различностите, употребува етикетирање кое е дерогирачко за ЛГБТ заедницата. Од Националната мрежа за борба против хомофобија побара од Заев да се извини јавно. Ве повикуваме интензивно и сериозно да се зафатите со напредување на правата на ЛГБТ и луѓето. Тоа е единствен начин да се надомести за исклучувањето, стигмата и насилството кое оваа заедница го искусува и да се изгради едно општество за сите. Опозицијата виде простор за напад врз власта, побара оставка од Заев и предвремени избори. Зоран го губи тлото под нозете и веќе не е во состојба да одлучува за иднината на граѓаните и нашата држава Република Македонија. Ако од некого сум бил погрешно разбран или протолкуван, на вистина жалам и затоа го давам ова пояснување, но останувам на моите определби за кои предходно зборував, како и на вербата во вредностите за кои од секогаш сум се борел. А зошто под квалификативот еден суетен новинар се препознал Бранко Геровски, тоа треба него да го прашате, изјави денеска Заев за Државната новинска агенција. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. А како влијае речникот на американскиот председател Доналд Трамп? Брајан Паден прави анализа кои гласачи ќе бидат привлечени од тоа, а кај кои ефектот ќе биде спротивен. По масакрот во Ел Пасо, демократите уште еднаш го обвинија председателот Доналд Трамп за потикнување расна напетост.
Во 2016 година тогашниот председателски кандидат Трамп ги нарече мексиканските имигранти силувачи и криминалци. Како председател се воздржал до судата на некои бели националистички групи. Политичките аналитичари гледаат на трендот како дел од инстинктот и дел од изборната стратегија. Знае дека неговите поддржувачи сакаат да го видат како се бори. И ако можете да се борите со демократите кои се во опозиција, од негова перспектива само му помага политички. Неодамна председателот предизвика медиумски интерес со напад врз молцинските законодавци, нарекувајќи ја изборната единица со мнозинска афроамериканска заедница од демократски конгресмен Елајџа Камингс, одвратно место со стаорци и нечистоти. Тој ги нападна и група демократски конгресменки, нарекувајќи ги радикалки, кои што треба да се вратат дома во уништените и областите со криминал. Стратешкиот дел е дека тој доминира во јавноста, ги подпалува луѓето за работи што му се битни само нему. Тие не се фокусирани на неговите неуспешни политики како претседател. Неговите јавни напади, велат критичарите, го пренасочуваат фокусот во медиумите, од неуспехот во неговите ветувања, како справување со медицинските трошоци во Америка. Демократските председателски кандидати дебатираат за амбициозните предлози за намалување на трошоците за здравствена нега, во време кога председателот ги обвинува опонентите како радикални социјалисти, кои што ќе уништат економијата, која има растеж од 3%. Тој би сакал да може во октомври 2020 да каже дека многу луѓе размислуваат за оваа карикатура од Демократската партија против него како избор меѓу стандарден извршител и радикализмот. Тврдокурните симпатизери на Трамп поддржуваат цврста политика кон имиграцијата, но има загриженост дека расната реторика на председателот и извештаите за нехуман третман на мигрантите може да ги одврати умерените републиканци, чија поддршка му е битна. Ако стане референдум за Трамп и неговиот темперамент, тој навистина ризикува да загуби од поддршката од републиканците во предградијата. Некои жени на кои им се допаѓа неговата политика, но не ги сакаат неговите твитови. А како расистичките испади на Трамп ќе се одразат политички е клучно прашање за изборите 2020 година. Руската окупација на дел од грузиските територии во 2008 година се одрази на животот на стотици илјади луѓе. Една деценија по војната, Рикардо Маркина беше во граничната зона. Персоналот од мисијата за наблюдување на ЕУ во Грузија патролира 24 часа на дел дош линиите на самопрогласената република од Јужна Осетија, која со армиска подршка од Москва се оддели од Грузија 2008. Од друга страна, од де факто границата патролираат руски војници. Недалеку се наоѓа руска база, што е подсетник дека конфликтот е се уште жив. Кога Абхазија и Јужна Осетија објавија така наречена независност во август 2008-та, исто така ги дефинираат државните граници. Штом пристигнаа руски војници, почнаа да патролираат, воспоставија режим за минување на границата. Мисијата за наблюдување на ЕУ е цивилна и не е вооружена. Има ограничени способности да реагира при зголемување на тензии. Ако имате реален вооружен конфликт, тоа ќе ви треба различен вид на сила, зашто цивилна невооружена мисија нема да има капацитет да реагира. Поради рестрикцијата на движењето, локалната популација и особено етничките грузијци се предмет на ограничување на образованието на мајчин јазик, а изминатите години има затворење на грузијски училишта. Има намалување на една третина од популацијата во Абхазија и околу една петтина во Јужна Осетија. Конфликтот во 2008 заврши со стотици загубени животи, армиски и цивилни. Грузија загуби околу 20% од територијата. Тбилиси тешко ќе може да ја поврати покрај примирието, велат експерти. Точка 5 од примирието е дека руските војници треба да се вратат во базите пред војната. Според ЕУ, тоа никогаш не се случи. Русија и НАТО му го задржа армиското присуство во Абхазија и во Јужна Осетија, што е кршење на мировниот договор. Но за некои аналитичари, политиката на конфронтација треба да се замени со диалог, чија крајна цел е обединување на земјата. Зборуваме за територијалниот интегритет на Грузија, а не се осврнуваме за нашите соседи Абхазија и Осетија. Треба да го интензивираме диалогот, иако нема да биде лесно. Загубата на северните територии е се уште травматична за грузијците и отворена рана во Кавказот. Гледавте Newsflash на Гласот на Америка. Ви благодарам на вниманието. Довидување.